Dobar den. It's a great pleasure for me, the ambassador of Sweden, to visit Stip today. Znači, golimo zadovoljstvo mi je kako ambasadorka na Švedska da go posjetam Dennis Stip. Znači, Dennis go započne v den od iskačevajte se na kadeto Isar, za da go vidam, znači, vašiot grad od Visočina. Znači, mnogo ubava gledka, mnogo ubavi planini so sneg deneska. Но она што исто така го видов денеска беше дека видов неколку соларни панели на крововите на некои од објектите зградите тука во градот, што се поврзува значи со тоа темата за која што сме денеска тука. Значи целта за која што сме денеска тука, повеќе ќе збора значи и министерот на уредени и представничката на UNDP во земјата. Исто така би сакала да кажам дека нашата програма, значи нашата поддршка за овој проект тука во вашата земја се однесува на помошта и на реформите кои што ќе треба да се направат од страна на вашата земја за приближување и зачинување во Европската Унија. Како што знаете, загадувањето на воздухот е голем штетник на здравјето на сите нас, на моето здравје и на сите вас тука што сте. Но тука во Западен Балкан има, значи, мислам дека околу 19 градови кои што имаат повисок процент на загадување во однос на стандардите кои што се поставени од страна на Европската Унија. И мислам дека за нас како Шведска е важно да ве поддржиме вас во справувањето со овој проблем. Значи, проектот за кој што сме денеска тука се вика справување со аерозагадувањето во градот Скопје. Значи, овој проект го реализираме заедно со Министерството за животна средина и во партнерство исто така со UNDP во земјата. Иако се, значи, проектот се реализира во Скопје, многу е битно, значи, тоа што имаме соработка со универзитетот тука во Штип, со академската заедница тука, бидејќи, значи, анализите кои што се прават тука би можеле да ни помогнат во подобро справување со проблемот, значи, тие податоци кои што се добиваат од лабораториите тука, професорите што ги имаме тука, значи, со нивната поддршка, мислам дека подобро ќе се справи со овој проблем. Накратко сега ќе им дадеме збор исто така и на министерот и на представничката на UNDP, но сакам да завршам со тоа што ние како Шведска, значи, ги поддржуваме напорите на земјата, особено во однос на поглавието број 27, што се однесува на проблемите со екологијата и аерозагадувањето, а исто така, значи, многу е важно и напорите што ги прави земјата, значи, нашата поддршка што ја даваме во однос на така наречената, значи, зелен договор, односно, значи, еколошкиот договор кој што го поддржуваме ние како земја. Благодарам за вашето време. Добар ден на сите, and thank you ambassador for already informing about the... И тука сме денеска да зборуваме за деталите на овој проект и целта која ние, значи, со овој проект да се постигне. Значи, многу сум среден што сум денеска тука заедно со партнерите во овој проект, Министерството за животна средина, исто така и шведската амбасада. Исто така многу важно е да се спомене дека како во извештаите кои што се подготвени, значи, од страна на Европската Унија, дека загадувањето на воздухот е и неколку, значи, места тука во Македонија се меѓу градовите кои што се најмногу загадени во Европа. Тоа е, значи, многу битно за справување, значи, со овој проблем. Овој проблем, значи, бара интердисциплинарен, интерсекторски пристап за справување и затоа, значи, во решавањето на овој проблем и во овој проект, значи, имаме еден сеопфатен пристап и затоа, значи, се вклучени и Министерството за животна средина, значи, и другите партнери, бизнес секторот, академијата и така натаму. Значи, исто така сакам да споделам неколку детали во однос на проектот. Тука направена, значи, во рамките на Универзитетот Гоце Делчев се прави така наречена анализа или студија на изворите на загадувањето и фактички примероците се добиваат од Лисиче и од Карпош во Скопје и тука се анализираат за да се добијат повеќе, значи, детали околу можните извори на загадувањето. Мислам дека е многу важно да се добијат веродостојни податоци кои што потоа ќе помогнат на самата влада да донесе, значи, вистински мерки и политики во однос на справување на овој, со овој проблем, а исто така тоа ќе ни помогне на нас како имплементаторски партнери за да имаме, значи, посоодветен пристап кон решавањето на овој проблем, а исто така тоа ќе влијае и врз однесувањето и политиките кои што се преземаат од нас од страна на локалните власти и граѓаните на земјата. Исто така сакам да споделам со вас дека ќе бидат поддржани во рамките на овој проект и 160 домаќинства од Лисиче,
за промена начинот на загревање на нивните домови со по-модерни, по-ефикасни начини за да се намали загадувањето, внатрешното загадување во домовите. Значи, веќе се избрани 60 домаќинства и кај нив веќе се прават, значи, контроли и проверки за да се изнајде најсоодветното решение за загревање на нивните домови со ефикасно загревање. Повикот е отворен и тој ќе трае до 5 април. Значи, ќе бидат избрани уште 100 домаќинства во рамките на овој проект и тука ќе може да се поддржат фактички најранливите социоекономски домаќинства, односно семејства во рамките на овој втор повик. И на крај би сакала да се заблагодарам на сите наши имплементаторски партнери, на почеток на Министерството за животна средина, со нивните, значи, податоци, политики кои што ги водат во оваа насока, исто така на шведската амбасада за нивната благородна донација на овој проект. И исто така на крај на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, со анализите кои што ги вршат, со податоците кои што се научно поддржани, бидејќи, значи, кога науката зборува, тогаш, значи, луѓето има повеќе можности да веруваат на податоците и кои што се нудат од страна на академијата. Благодарам уште еднаш. I believe the majority of the details were already described and presented by Ms. Sahakian and the ambassador. Мислам дека повеќето од деталите за проектот беа споделени тука со вас од страна на амбасадорката и од страна на господијата Сахен. Ќе зборувам повеќе за тоа што значи ова за нашата земја. Значи, ќе има научни податоци за да зборуваме за справување со аерозагадувањето, за кој што проблем веќе со декади зборуваме. Значи, знаеме дека нема едноставно решение, да имаше едно такво решение, тоа веќе ќе се случеше. Значи, веќе имаме податоци, индикатори за тоа кои се изворите на загадувањето на нашите објекти, индустријски објекти, згради и така натаму. Со овој проект имаме можност да ги идентификуваме точно кои се загадувачите. On the basis of that, врз основа на тие податоци фактички ние ќе имаме можност да креираме, значи, соодветни политики и после тоа да ни помогне, значи, за да се дадат насоки во која насока треба да се смени начинот на загревање на објектите, приватни објекти, државни инфраструктурни објекти и така натаму. Значи, е пилот проект кој што се имплементира во Скопје, меѓутоа ја засега целата држава. Значи, во оваа насока сакам да споделам со вас дека владата ги обврза сите институции, сите локални самоуправи, министерства и така на државни институции да направат список на сите јавни објекти и начинот на кој што тие се загреваат. Значи, нашата земја и ние сакаме да бидеме пример за промена начинот на грејење на објектите, а потоа сакаме да ги поддржиме нашите граѓани, значи, да го променат начинот на грејење. И ние, значи, како Министерство немаме само стратегија и програма во однос на ова прашање. Ние како Министерство, заедно со Министерството за економија, значи, инвестираме... Министерство за транспорт и економија инвестираме, значи, огромни суми за инсталирање на гасоводот во земјата. Исто така, значи, Министерството за економија нуди субвенции за промена начинот на грејење на домовите. Исто така, Министерството за финансии обезбеди еден кредит од 25 милиони евра за овој проблем. Сакам да истакнам дека ова е интерсекторски проблем, затоа, значи, се вклучени и нашите донори тука, исто така и академијата. And the UNDP. А исто така и UNDP. Ви благодарам на сите. Еве, имаме една убава прилика денеска да ни се гости на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, амбасадорката на Шведска во Република Северна Македонија, постојаната представничка на UNDP во нашата држава и министерот за животно средина при владата на Република Северна Македонија. Нас не представува голема чест што се денеска гости на нашиот универзитет, што не препознаваат како важна организација, односно како важен инструмент во делот на заштита на животната средина и здравјето на граѓаните во нашата држава. И мислам дека ние како универзитет сме најкомпетитивната научна установа која во Македонија постои и која воопшто може да се занимава со прашањата кои се врзани со оваа проблематика. Мислам дека донациите кои ги добиваме од Шведска во поглед и на од UNDP во поглед на опременост на нашите лаборатории е важен сегмент во поддршката на политиките на владата на Република Северна Македонија во справувањето со проблемите со животната средина и секој со обезбедување на подобри услови за живење на граѓаните и за нивното здравје. Ние како општествено одговорна установа секој ќе ја подржиме таа политика која води во насока на подобро живење на граѓаните, подобри услови за живот на нашите граѓани, секој подобро здравје на нашите граѓани. Во оваа прилика би сакал да ви заблагодарам уште еднаш и мислам дека
Универзитетот Гоце Делчев во Штип е правата установа во Република Северна Македонија која занима своја прашања, посебно делот на лабораторијата кој се рекла Амбикон и колегата Дејан Мираковски кој го води тој дел и кој дава особен придонес во развојот на нови технологии и техники во делот на имплементацијата на модерни технологии што Европа ги препознава, односно што меѓународната заедница верификува податоци кои се важни и добиени од независни установи како што е Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Благодарам.